Пазарџиите најавија утринава, имавте средба со нив, што бараа и што се договоривте? Така, уште во петкот имавме информации дека има некои незадоволства од пазарџиите, односно од самите луѓе кои што изнемуваат тезги на пазарот и функционираат. Така да денеска го почнавме утрешниот ден и неделата со нив. Беа скоро сите пазарџии присутни, околу 30, 40 луѓе, во консултација со нив и на нивните барања, на целокупно нивни барања му одговоривме, односно денеска ќе донесеме одлука на новиот пазар кој што функционира, поради тоа што тој пазар е направен да биде како алтернативен пазар и втор пазар во град Кавадарци, односно во општина Кавадарци, да цената на тезгите биде пониска од претходната како што беше. Тоа ќе биде со 50% од постоечките тезги кои што беа на постоечкиот пазар. Значи пониско за 50%. Во делот на паркирањето, пошто е тесно грло паркирањето таму, да може да имаат полесно паркирање и полицијата да го регулира тоа сето, за да немаат проблеми и оние пазарџии кои што доаѓаат на пазар. Побараа во недела да организираме дополнителен превоз од Ваташа и од Сопот Марена за пазарџиите да може да доаѓаат на пазар. Сега го декларираа, го кажаа тоа дека е како подалеку пазарот, така да и тоа ќе го овозможиме. И проблемите кои што ги имаа во општина Неготино со одлуката која што беше донесена од тамошниот градоначалник и совет за забрана на нашите пазарџии да продаваат во општина Неготино, и тоа го надминавме, така да мислам дека сите нивни барања ги удоволивме. Во меѓувреме можам да известам, да кажам дека активно и интензивно се работи на постоечкиот пазар. Оние рокови што треба да ги запазиме од 9 месеци најмногу да се изврши изградбата на новиот пазар, мислам дека со ваква динамика и со времето кое што ни следи сега пролет, лето, ќе стигнеме, така да ова сега, ајде да кажам, мало нивно грижа или во делот на тоа што дека прометот ќе му биде намален или било како, ќе помини и кога ќе се вратиме на стариот пазар, односно на новиот веќе пазар да работиме, мислам дека сите овие работи ќе бидат многу подобри, да. Инел го носи најбрзиот оптички интернет до вашиот дом. Брзини до 1000 мегабити во секунда.